Пожарот во околината на Волос во централна Грција кој предизвика експлозија во воен магазин е ставен под контрола. Над 90 пожарникари и 5 авиони цела ноќ се бореа со огнената стихија во градчето Неа Анхиалос. Населението кое беше евакуирано утринава се врати, но ги затекна ужасна гледка на град на духови, јавува грчката државна телевизија. Нешто подобра е ситуацијата со пожарите на островите Родос, Крф и Евија. Противпожарните екипи сепак остануваат во состојба на приправност додека се локализираат повеќе од 100 пожари, но велат дека се немоќни. Станува збор за така наречен ѓаволски триаголник, комбинација од високи температури, сув воздух и ветер. We burn almost everything. We can't stop. We can't make anything about this. We fight. Everybody, all the people, they fight. The simple people, the government, they ask everybody, but for nothing. Додека Грција се бори, нови пожари се закануваат и на Француската ривиера, исто како и во Шпанија и во Италија. Откако метеоролозите најавија нов топлотен бран во овој дел од Европа, кој следува од недела. Истрагата за причината за пожарите е во тек, но се поизвестно е дека станува збор за намерно подметнување. Италијанските власти најдоа и начин како да ги фатат пироманите. Abbiamo beccato un piromane mentre stava incendiando uno dei bellissimi boschi della Calabria. Sì, perché in Calabria i piromani li inseguiamo con i droni. L'anno scorso ne abbiamo beccati 22, quest'anno abbiamo aumentato il numero di droni perché il modo più efficace di contrastare gli incendi è contrastare la stupidità di chi distrugge l'ambiente. Илјадници хектари шума изгореа по рекордните температури. Уништените шуми нема да бидат единствената последица. Чадот кој се шири на километри ќе влијае на здравјето со години, велат докторите. Once those particles are deep in the lung, they can cause systemic inflammation, which can affect all other systems of the body. The lung is right by the heart, so there's evidence that air pollution exposure can affect cardiac health. Но ниту мозочните функции не се поштедени, бидејќи најголемиот отров кој го испушта чадот од шумските пожари е аглеродниот моноксид.